Македонија има многу ограничен ресурс со обработливото земјоделско земјиште, посебно од повисоките класи, а тоа се класите од прва до четврта. И јас, мојот став е изричито против да тоа земјиште се пренаменува за други потреби, односно за неземјоделски активности. Стратешки инвестиции може да се прават, посебно ако зборуваме нели за ова што е сега големиот интерес за фотоволтаиците, може да се прават на понеквалитетни земишта, на земишта кои што предходно, да речеме, се еродирани или јаловини од рудници и така натаму, а никако не смее да се дозволи да земјоделското земиште, кое што многу во минатите години е загубено, значи посебно обработливото земјиште, ние преку 150 000 хектари имаме помалку обработливо земјоделско земјиште, ако го компарираме периодот 90-та, што сме имале и што имаме денес. Ние секако за одредени основни прехранбени производи, ние и сега, секоја година го зголемуваме увозот и го намалуваме производството, а ако и ова го направиме на крајот, секако дека ќе стигнеме до тоа ниво. Јас сум изричито противник да земјиштето од прва до четврта класа се пренаменува за неземјоделски активности.